Два нови апарати со електростимулација кои ќе бидат наменети за Одделението за физикална терапија ќе добие Клиничката болница во Штип. Очекуваме во утрешниот или во наредниот ден да стигнат два мултифункционални апарати со електростимулација. Тоа се два апарати за физикална терапија. Што постигнуваме со тие апарати? Значи да го зголемиме бројот на услужени пациенти за таа услуга што ја дава и со тоа ќе се намали и самата листа на чекање на пациентите. Останатата медицинска опрема и апарати во овој момент функционираат без проблеми. Така, овие месеци, неколку месеци наназад, успеавме да ја поправиме магнетната резонанца. Потоа тие имаше некои ситни кварови за неа. Денес, по неколку месеци, значи, сервисирање, стаса и гастроскопот на интерно одделение и така овие денови ќе се тестира, веќе таа е тестирана, значи е исправен гастроскопот. Овие денови ќе се направат гастроскопии на лежечки пациенти и се надевам, значи, од другата недела веќе да биде пуштен апаратот и за пациенти што може да закажуваат преку Мој термин. Во однос на почитувањето на Мој термин, Захариев потенцира дека чекање практично нема и дека комплетниот персонал прави максимум граѓаните да не влегуваат во здравствен ризик.